Pritjen e vitit 2026, pjesa më e madhe e qytetarëve do ta kalojnë në shtëpi ose pranë familjeve me shoqëri. Ka dhe të tillë që do të udhëtojnë. Граѓаните со желби за подобро утре во новата 2026 година. Кога станува збор за градот Скопје, сакаат да го видат почист и посреден. За градот што очекувате? За градот да се посреди уште малце и сѐ ќе биде океј. Треба да најдеш канта за да фрлиш отпад. Треба повеќе канти за отпадоци да се стават. Така да малце културата, свеста на народот да се покачи. Само една забелешка имам, железничката станица. Железничка станица е центарот на градот, автобуска, возови и све. Тука малку да се обрне поголемо внимание, да може со цистерни да се измие, да се исчисти. Ете, да се средува, да се работи тоа што треба, да се ги вршат основните дејности и тоа е тоа. Për vitin e kaluar thonë se mungesa e higjienës në qytet ka qenë pika më e dhimbshme, por edhe linjat e parregullta të autobusëve. Па минатата година беше многу прљаво. Сега гледам дека малце нешто се средува, али да се продолжи тоа, да не се остане само на тие ветувања дека ќе биде почист градот, него да се продолжи понатака за средување. Значи, автобусите, нечистотијата, додуше до негде за нечистотијата и самите сме криви, нели? Vetëm para disa muajve qendra e qytetit të Shkupit ishte e mbushur me mbeturina, ndërsa gjatë vitit të kaluar shpesh ndodhte që qytetarët të presin me orë të tëra në stacionet e autobusëve për të arritur në vendet e punës.